Вчера во Штипгорија коледарските огнови во повеќе градски населби и села. Со тоа започнаа празнувањата по повод големиот христијански празник Рождество Христово Божик. Кај народот коледарскиот оган има повеќекратно значење. Според црковната традиција тој го осветлува патот кон местото на раѓањето на Исус, а коледарите се предвестници на убавата вест. Вечерието на најавата на раѓањето на Исус Христос, на неголемиот христијански празник, пратик на радоста. Нашата света, православна христијанска црква, го празнува раѓањето на Исус Христос. Денеска се коледарските обнови и еве од мое лично име, од име на Обштинскиот комитет на Ровара да помене, и сакам на сите граѓани, православни граѓани на Република Македонија и на нашиот град, да им го честитам најголемиот христијански празник. Но кон огнот како древен символ, народот во својата долга традиција придал и многу други значења. Се верува дека огнот има и одредена терапевска моќ и дека неговото палење како предвестување на Христовото раѓање значи прочистување од сите лоши работи кои останале од старата година.